Водителките две од претходната сцена ги заприметивте? Тие. Почнаја машко, автобус, нов, стар, се трчало, не се трчало. Ама ако де, ако, вицој си се тоа, убо е така да си се кажува вицој, си се смеј така душичката, ама сега, вицој че си кажува назад зад сцена. Е така, иди, ко ти зборува муцето, тоа е. А јас ја имам честа да ги најавам специјалните гости вечерва. Имам чест да им посакам добре дојде на групата која дефинитивно е еден од најсилните македонски музички брендови. Група која освојува многу награди во и надвор од Македонија, најпопуларната група за 2015 година. Дами и господа, спремете се, ќе биде весело, Љубојна! Добро вечер, Прилеп! Многу убо изгледате од овдека, многу весело. Драго ми е што е полна салата, полна со радост, полна со позитивна енергија. Многу ве поздравувам. Го поздравувам директорот, Киро Николовски, на училиштето. И сите учесници што толку прекрасно пеја вечерва. И сега, маестро, вие сте на ред. Давај, маестро. Thank you.
дланки, дланки, дланки. Oh,
имам едно, му подаде стомнето, да идемо ме убаво, да иди се вдоконема, да идемо ме убаво, да иди се вдоконема. Ши перстено, негде мо ме убаво, негде се в доголема, негде мо ме убаво, негде се в доголема. Како ветар мелеше, така како роса росеше, така нума плачеше, негде му ме убаво, негде се в доголема, негде му ме убаво, негде се в доголема. И за крај, драги мои, ви благодарам од се срце што слушате убава македонска музика, слушајте и понатаму, растете со ова убава музика, само од неа се учи, срцето ќе ви учи. И за крај, хитот на сите генерации, да не ја најавувам, ја знаете. Можете само со дланки да поддржите. Можете да станете, бе, драги мои. Слободно станете.